Православните христијани денеска го слават празникот Успение на Пресвета Богородица или кај народот познат како Голема Богородица. Од вчера вечер и утринава голем број верници ги посетија црквите и манастирите во државата кои го слават празникот. Со пораки за здравје, мир и берекет, верниците запалија свеќа и во црквата Успение на Пресвета Богородица во Штипско Ново Село, каде се одржа и празнична богослужба. Меѓу 12-те големи христијански празници спаѓа и празникот Успение на Пресвета Богородица, во народот попознат како Голема Богородица. Поради големиот култ што го има Мајката Божја меѓу верниците, овој празник се празнува многу свечено со големи народни собири. Меѓу позначајните празници што македонскиот народ ги празнува со посебно внимание се и неколкуте празници на Пресвета Богородица, Мајката на Спасителот Исус Христос. Поради тоа и повеќе цркви низ цела Македонија го носат нејзиното име. Народот верува дека Богородица е заштитничка на леунките и на жените, им помага при породувањето. Исто така и жените што немаат деца веруваат дека со милоста на Пресвета Богородица ќе добијат рожба, поради што ги посетуваат нејзините цркви, изведуваат обичаи, се молат и принесуваат дарови. Празникот Успение на Пресвета Богородица се слави на 15-тиот ден од месец август, односно на 28-иот според новиот календар. Нему му претходи двонеделен Богородичен пост. Овој празник го слави Успението, Воскресението и прославувањето на Пресвета Богородица, како и нејзиното преселување во Царството Божјо. Според верувањата, во период помеѓу две Богородици, важно е да се направат обредите со кои се искажува благодарност на Богородица, заштитници на жената, раѓањето на децата, а потоа за родност и плодност на земјата и добитокот. За празниците на Голема и Мала Богородица, обичај е посебно жените да почитуваат голем број забрани, кои се однесуваат на вршење работи во куќата и околу неа. На верниците им се препорачува да не извршуваат домашни работи, ова посебно важи за жените. На празникот Успение на Пресвета Богородица не е добро да се работи со раце или да се започнува нова работа.